da ćete zaljubiti elite na košarkata. Deneska Rabotnički će nastapi so ovije igrači. Broj 4 Vojinović, 5 Vladičevski, 6 Ilija Bocevski, 7 Dušan Bocevski, 8 Slobodan Kanjevac, 9 Nikoliće Petrušev, 10 Georgi Knjazev, 11 Jordan Čedavitkov, 12 Dejan Jovanovski, 13 Goran Vukadinović, 14 Pero Blaževski i 15 Vojislav Zivković. MZT Hepos Skopje, so broj 4 Stefanov, 5 Cvetanovski, 6 Andrevski, 7 Kurtović, 8 Stefkovski, 9 Medić, 10 Tašev, 11 Petrovski, 12 Janevski, 13 Simić, 14 Mrđan i 15 Darko Knežević. Trenerna ekipa Tana Rabotnički Aleksandar Knjazev, njegov pomoćnik Marin Dokuzovski, trenerna ekipa Tana MZT Aleksandar Domlevski, pomoćnik Darko Knežević, koji vojedno je igrač, koji nosi dresovce broj 15, sudiskata dvojka Blaže Popovski i Marijan Micevski od Skopje. Sinoća se igra dve sredbi od 14. kolo na prvata Mark-Martner Liga. Kočani Delikates, Vardar Komerc 110-81 i Makedonija 91 na Metali Ogražljen 89-87. Značajna pobjeda na Makedonija 91, no sve će zavisi od denešnjaka sredba Vobitola, kada se srećava Mladost Metalec i Alumina. Ova sredba počnula u 18 časa. Kočna sredba Tavo Skopje, Godel Rabotnički MZT, Rabotnički vodi so 2-0 i ušte jedno dopolnitelno slobodno prlanje za Jordan Čedavitkov. 3-0. A lična greška napravi Risto Janevski. Nova prilika za kontranapad na Rabotnički. Ušte jedna što situacija Davitkov. Ostanuva 3-0. Vladičevski. Davitkov. Pred njega Janevski. Petrušev. Kubavo vleze vo reketot, no ne beše efikasno vo završnicata. Se obide Mrđan. Vladičevski. I to abe četiri. Stefanov. Pred njega Vladičevski. Janevski. Medić. Rezultat je namalen. 3-2. Vodi Rabotnički. Se obide Davitkov. Od dalečina sa trojka. Ne uspeja. Stefanov. Ostanula 3-2. Prodor na Stefanov. Petrovski. Janevski. Medić.
Malkom poigruvanje, obračot, 3:3. Vladičevski. Knežević. Sobi od krilna pozicija Petrovski, prilika za kontranapad za Rabotnički. Ne uspeva topkata da ja kontrolira Zivčević. Protek na 2 minuti i 50 sekundi od igrača za prvo to poluvreme. Godel Rabotnički MZT, 3:3. U ovo poslednjite 4 nadprevarujački sezoni, Godel Rabotnički ne izgubi nijedna prvenstvena sredba s MZT, posledan poraz Rabotnički doživea od ova ekipa, koga na čelu na MZT beše Lazo Lečić. Prema 3. Petrušev vodi Rabotnički. Protek na poveće od 3 minuti od igrača u prvo to poluvreme. Malku Koševi. Stefanov. Medić. Petrovski, to je dobra rampa na Vukadinović. I to je napraveni prekršak, slobodni trljanje za Medić. Rezultat je 5:3 za Rabotnički. Svega je namalen 5:4. I ušte jedan Šmedić, siguran, izravnuvanje, 5:5. Petrušev. Predno do Stefanov. Sad je otkrivna pozicija Davidkov, se ga kontra napad na Petrovski, 7:5, vodstvo na MZT. Petrušev. Odlično legovanje od košak na MZT. 7:7. Nežević. Stefanov. Medić. Dobide Knežević za trojka, ne uspeo, ostanula 7:7. Petrušev, brz kontranapad na Rabotnički. Velena borba pod košak, tamo i Davidko ne uspeo da je kontrolira toskata, kontranapad na Rabotnički preko Petrovski. Slobodni frlanja za Slobodan Petrovski. Petrovski je visok 195 cm na 22 godini. Devet sprema sedum. Vodi MZT.
Vladičevski. Petrušev. Stefanov, Knežević. Neprecizen. I sega prilika za kontranapad, Vladičevski. Petrušev. Petrovski. Stefanov. Dobro proigruvanje, 11:7. Prednost od 4 poeni za MZT. Košarkarite na MZT, podgotvujajući se za derbi со Работнички. Во Белград одигра 3 средби со прволигашите од Јуба Лигата. Сите 3 средби ги загубија, но стручниот штаб вели дека тоа било многу корисно. Со ОКК Београд загубија 89:74. Втората средба 98:81, а со Партизан загубија со 96:82. Нова прилика, но недоразбирање во овој напад, во акцијата која водеа Петровски Јаневски. МЗТ води со 11:7. Петрушев. Ово се прекосот во напад. Тој го направи Горан Лукадиновиќ. Останува 11:7. Води МЗТ. Врбица Стефанов, Петровски, Јаневски. Реков денеска се играат двете последни средби од 14-тото коло од Мак Партнер Лигата. И седнаш успешно завршен напад на МЗТ, 13:7. Петрушев. Медич е одличен во овие моменти, во одбраната под својот кош, но направен е прекршок, слободно фрлање за Давидков. Оваа средба го одел Работнички МЗТ и во битола која ќе почне во 18:00 Младост Металец и Алумина, двете последни средби од 14-тото коло. А се знае дека во плейофот за титула првак на Македонија во Кошарка ќе играат шесте првопласирани екипи. 13:9 од слободни фрлања, Давид го намали резултатот. Годел Работнички МЗТ ќе бидат слободни во првото коло, тие ќе играат во полуфиналето. А во првите средби ќе се состанат третопласираната и шестопласираната екипа и четвртопласираната и петопласираната екипа. Победниците од овие средби ги чекаат Работнички МЗТ. Финалната средба во плейофот која ќе одлучува кој ќе биде кошаркарски шампион на Македонија ќе се игра во 3 добиени средби. Тоа може да се случи, да гледаме и 5 средби. Јасно е дека апсолутни фаворити се тука кошаркарите на Работнички, потоа на МЗТ. Убава акција, но едноставно топката искочи од кошот, брз контранапад на МЗТ. Андревски не успеа да ја прифати оваа топка, која му ја упати Петровски. Напад на кошаркарите на Работнички. Петрушев.
lična greška za Petrovski. Со број 12 на линијата за слободни фрлења Дејан Јовановски. Најголема перспектива на македонската кошарка, сјајен играч. Има 20 години, висок 195 сантиметри. Момче со спортски нерв. Треба да се каже дека неговиот татко, Ванче Јовановски, е тренер на ракометарите на Вардар. На екипата на Вардар Вапросталне. Јаневски комбинира со Андревски. 13-10 води МЗТ. Нежевиќ, Медиќ. Петровски и сигурен Петровски, тоа е прва тројка. 16-10. Прва тројка во досегашниот тек на оваа средба меѓу годови работнички МЗТ. Петровски, предност од 6 поени за МЗТ. И со неговата прва тројка, резултатот е 16-10. Блажевски, Давидков, средина на првото полувреме. Добра игра на кошаркарите на МЗТ. Едната и другата екипа не се оптоварени со резултатот, со тактиката, играат слободно. Бидејќи оваа средба ништо не одлучува во пласманот, освен во спортскиот престиж. Лична грешка на Андревски. Уште 9 минути и 51 секунда до крајот на првото полувреме меѓу годов работнички МЗТ. Води МЗТ. Резултатот е 16-10. Давидков. Рекетот не успеа да ја заврши оваа акција. Кнежевиќ возврата и сега Кнежевиќ со нова тројка. 19-10 и голема предност на МЗТ против работници. Се огласија навивачите на МЗТ. Со голема причина се разбира едно спортско задоволство. Им го приредуваат кошаркарите на МЗТ. 9 минути и 13 секунди до крајот на првото полувреме, 19-10 за МЗТ. Слободни фрлања за Јорган Чодавитков. Сигурен Давидков. Резултатот е намален на 7 поени. 19-12 за МЗТ. Андревски, Петровски, Јаневски. И сега прилика за контранапад. Лична грешка која направи Петровски. Тоа беше убав пробив на Горан Јовановски. 19-14. И сега уште едно дополнително слободно фрлање. Александар Князев, тренерот на кошаркарите на работнички и неговиот помошник Марин Докусовски. Сега сигурно Александар Князев има што да каже на своите кошаркари, бидејќи во овој период на играта.
а протекнаа повеќе од 11 минути од првото полувреме. Сигурно дека има многу забелешки. МЗТ пријатно изненади, а Работнички како да не игра во полна форма. Доста опуштено. Тоа е до сега единствена екипа без пораз. МЗТ во овој дел на првенството има дочувано два порази. Но во кошарката ваква предност и игра во овој период не мора да значи ништо за конечниот резултат, бидејќи тука се можни пресврти, а сега слободно фрлање за Горан Јовановски, резултатот е 19-15. Предност од 4 поени за МЗТ. Важно е дека се игра коректно, спортски, интересно. Атрактивна акција, добра одбрана на кошаркарите на Работнички, брзо организиран контранапад, ефектно завршен преку Давидков и сега е резултатот 19-17. Петровски, Андревски. Уште 8 минути и 20 секунди до крајот на првото полувреме. Уште една тројка на Кнежовиќ. 22-17. Три тројки кои ги постигна кошаркарите на МЦТ. Два пати Кнежовиќ и еднаш Петровски. Јазев, Јовановски. Одлична акција на Јовановски, 21-19. 7 минути и 44 секунди до крајот на првото полувреме. Петровски, Јаневски, Андревски. Нежевиќ. И сега контранапад. Сигурно завршен. Тоа беше Блажевски. 22-21. Сега само предност од 1 поен за кошаркарите на МЗТ. А пред неколку минути МЗТ имаше предност од 9 поен. Јаневски. Блажевски направи лична грешка. Една лична грешка во екипата на Работнички имаат Боцевски, потоа Давидков и сега Блажевски. Князев. Давидков. Нежевиќ. Прекршок направи Давидков, слободно фрлање за Кнежевиќ. Кнежевиќ до сега постигна и две тројки. 26 према 21. Уште еднаш успешен. 27-21.
Njazev. Medić napravi lična greška. Blaževski. Dvadeset i sedam na 22. Petrovski, napadno uzete. Andrevski. Knežević. Nije dobro završen akcija. Ukupno 29 poeni za MZT, 22 za Rabotnički, prednost od 7 poeni za MZT. Jovanovski, Davidkov, Petrovski napravi lična greška i na linijata za slobodno frlanja Goran Jovanovski. 29-23, 5 minuta i 32 sekunde do kraja na prvo to poluvreme. Uspeo je skoro to slobodno frlanje Goran Jovanovski, Knežević, Petrovski u kontranapad. Lična greška napravi Jovanovski. 5 minuta i 26 sekundi do kraja na prvo to poluvreme. MZT vodi protiv Rabotnički sa 29-23. Interesno je da košarkarite na Rabotnički. Do 41 sredba, što prijateljska, što prvenstvena, što međunarodni sredbi, dosega se bez poraz. A vo vtornik košarkarite na Rabotnički patuvat za Istanbul. Rabotnički je pokanet od ekipata FS Pilsen. Se sećavate, kora beše finalist na kupot na pobednicite na kupovite. I Rabotnički će ostane u Istanbul do 16. april. Će igra dve oficijalni sredbi sa FS Pilsen, jedna trening sredba i to će vidjeti kako podgotovki za play-off od vokošarkarski od šampionat na Makedonija. Da podsjetam da kao ekipata na FS Pilsen igra i na Umovski. Petrovski uspešen od prvo to slobodno frlanje. 30-23. 31-23. Prednost od 8 poena. Povtorno košarkarite na MZT napravija solidna prednost. Napad na košarkarite na Rabotnički. Knjazev, Jovanovski, Davidkov. Ne uspeva Blaževski. Medić. Slobodni frlanje za Medić. 32-23.
33 sprema 23. Досега најголема предност. Води МЗТ против работнички. Јовановски. Сигурен Јовановски. 33 спрема 25. Јаневски. Андревски. Медич. Андревски. Нежевич. Успешен Нежевич со тошот. И дополнително слободно стрелање. Триесет и пет спрема 25 и прилика за Кнежевич да го зголеми водството на МЗТ. Сега предност од 11 поени за МЗТ. Резултат кој изненадува, бидејќи работнички беше апсолутен фаворит, екипа во досегашниот тек на првенството на Македонија непоразена, но за кошаркарите на МЗТ работнички и неговите резултати се голем мотив да се борат за една спортска победа. Слободно стрелање за Давидков. Не успеа Медич, Андревски. Уште 4 минути до крајот на првото полувреме. Од средбата во Скопје меѓу Годел Работнички и МЗТ Хепос. На линијата за слободно стрелање Дарко Кнежевиќ. Еден од најискусните кошаркари во екипата на МЗТ, има 32 години, висок 201 сантиметар. Триесет и осум спрема 25, предност од 13 поени за МЗТ. Се обиде Јовановски, сигурен под кошот Медич. Брза одиграна контра. Може да се каже дека МЗТ игра сигурно во својата одбрана, сигурен под својот кош, организира брзи контра напади. И во овие моменти, дали кошаркарите на работнички немаат вистински мотив или се изненадени со добрата игра и во одбраната и со брзите контра напади на МЗТ, резултатот е 40 спрема 25, 15 поени предност на кошаркарите на МЗТ. Можеме да кажеме дека гледаме една интересна спортска борба, а за гледачите големо задоволство што се игра коректно спортски и што се игра добро. Работнички не игра во полна форма, но треба да се одеде признание на неговиот противник. Уште 3 минути и 3 секунди до крајот на првото полувреме. Давидков, 40 спрема 26. Една група навивачи од МЗТ со задоволство констатира, погледајте го семафорот, јасно е дека оваа предност на МЗТ од 13 поени во овој момент им чини големо задоволство. Петрушев. Повторно топката дојде до Петрушев. Јовановски. Лична грешка на Кнежевиќ. Тоа беше пробив на Јовановски, лична грешка на Кнежевиќ и слободно стрелање за Горан Јовановски.
пуштеден тајм-аут, побара Александар Князев, тренерот на кошартарите на работнички. Знаете, правилата дозволуваат по два тајм-аути во едното и другото полувреме. 40:27 води МЗТХ по Скопје против Годел работнички. Семафорот покажува дека до крајот на првото полувреме преостануваат уште 2 минути и 42 секунди. Во еден момент МЗТ имаше предности од 15 поени, сега таа предност изнесува 13 поени, а на линијата за слободни фрлања ќе се најде Горан Јовановски. И сега 11 поени разлика во корист на МЗТ, 14:29. Јаневски, Петровски, Андревски. Медич. Успешен под кошот на работнички. 32:29. Убава акција на кошарите на работнички. Тоа беше прекушот во нападот. Лична грешка за на први Горан Викадинов. Сега во игра влегува Илија Боцевски. Браќата Илија и Душан Боцевски, кој има 20 години, близнаци. Таткото Боцевски, еден од најдобрите кошаркари во македонската кошарка своевремено. Двајцата се талентирани, високи момчина, едниот 204, другиот 203 сантиметри. А сега слободни фрлања за Андревски. 42:29 за МЗТ и нова прилика да се зголеми водството. Но не успеа Андревски. Сега брз контранапад на работнички Петрушев. Давидков. Давидков се одбива за тројка, не успеа. Топката им припаѓа на кошаркарите на работнички. 1:46 до крајот на првото полувреме. Давидков. Успешно легување Кањевац. Постигна кош, но сега се жали на повреда. Сигурно непријатни болки, но Кањевац и не беше доволно опоравен, не беше доволно залечен. Тренерот Александар Князев пред самата средба се умеше дали да Кањевац воопшто излезе на паркет. Сега изведе убава акција, но направи еден таков потез, се виде дека страдаше коленото. Слободан Кањевац, највисокиот играч во екипата на Годел работнички. Едно коректно однесување на гледачите, тие ето на ваков начин го испратија во една непријатна состојба. Но Кањевац се жали на повредата и сега е јасно дека тој не ќе може да продолжи. Резултатот е 42:31.
Играта продолжи. Андревски, напад на МСТ. Кнежевич. Јаневски. Сигурен Јаневски. 44 спрема 31. Уште една минута и 5 секунди до крајот на првото полувреме. Во акција Јовановски. И повторно сигурен под својот кош високиот Медич. Кнежевич. Сигурен Кнежевич. Трета тројка на Кнежевич. Повторно предност од 15 поени за екипата на МЗТ. 46 спрема 31. Добро завршена акција на козартарите на работнички со број 7 Душан Боцевски. 46 спрема 33. Сега Андревски. 48 спрема 33. Уште 9 секунди. Петрушев. Се обиде за тројка, не успеа. Лична грешка на Андревски. Уште 3 секунди до крајот на првото полувреме од средбата, од 14-тото коло на А1 Мак партнер Лигата. Годел работнички МЗТ. Предност од 15 поени за екипата на МЗТ. 48 спрема 33. Петрушев не успеа. Изведе уште едно слободно фрлање, која беше намерна битна грешка, која направи Андревски. И то во зоната во која беше Петрушев, во зоната за шут. И сега се обиде од далечина во последната секунда нешто да стори. Останува 48 спрема 34 за МЗТ. Убедливо водство во првото полувреме. Сега кошаркарите одат на одмор. Сигурно дека и во второто полувреме ќе се води интересна борба, а овој резултат е големо изненадување. Да повторам, првото полувреме годел работнички МЗТ заврши со 48 спрема 34 за екипата на МЗТ. Полувреме од средбата од 14-тото коло на А1 Мак партнер Лигата, годел работнички МЗТ. Прв напад во втората полувреме на кошаркарите на работнички, кој успешно е завршен и сега резултатот е 48 спрема 36. Кошаркарите на МЗТ одлично го одиграа првото полувреме, направија разлика од 14 поени и во второто полувреме сигурно ќе гледаме интересна борба. МЗТ во првото полувреме ја доби битката со своите сигурни центри, Медич и Кнежевич, а центрите на работнички, еден кој се жалеше на повреда и кој долго седеше на клупата, а по самото влегување веднаш беше повреден Слободан Кањевац. Тоа е голем хендикеп за екипата на работнички, а уште еден центар во екипата на работнички, Коран Никадинович, поради 5 лични грешки мораше да ја напушти играта и во со високите играчи МЗТ доминираше и конечно заслужено во првото полувреме направи добар резултат, а сега во второто полувреме одличен почеток на кошаркарите на работнички, нови поени 48 спрема 38 и уште едно дополнително фрлање. ...38-39, сигурен беше Блажевски. Стефанов. Брзо се намалува оваа предност која имаше МЗТ во првото полувреме и со која го заврши. 48-39, само 9 поени предност. Минута и 20 секунди протекна од играта во второто полувреме. Петрушев. Давидков.
Vojinović. Davidkov. Како да се свесни, кошаркарите на работнички, дека да станаа должни на своите навивачи, се играта од првото полувреме. И сега добро почна во второто. Но сакаше сега да возврати Кнежевич, не успеа, брз контранапад Петрушев. И се обиде за тројка, успеа да таа. 48-42. Тоа е прва тројка во екипата на работнички. Во екипата на МЗТ во првото полувреме две тројки постигна Кнежевич, една тројка Јаневски. 48-42. Во овие моменти кошаркарите на работнички постигна 8 поени, а кошаркарите на МЗТ ниту еден. Стефанов. 49-42. И тоа се први поени на Стефанов и воедно први поени во второто полувреме на екипата на МЗТ. Vojinović, Petrušev. Prva šetnja po obratu. .50:44 и уште едно дополнително фрлање. Работнички напад да направи пресрт и тоа брзо чини. Како да сака да докаже да се знае кој е најдобриот, работнички е без пораз во досегашниот тек на кошаркарскиот шампионат на Македонија. Сега брза акција на Петровски, успешно завршена. 52:35. Петровски. И сега сигурен Петровски. 54:45. Гледаме одлична кошарка. Vojinović. Davidkov. Сигурен Davidkov. И сега втора тројка во екипата на работнички. Прва тројка на Davidkov. 54:48. Стефанов. Прекршок направи Петричев. Трета лична грешка на Петричев. Предност од 6 поени за МЗТ. Кошаркарите на МЗТ се постојано во предност, во водство. Првото полувреме го завршија со 48:34, еден импозантен резултат. Добар почеток на кошаркарите на работнички во второто полувреме. Сега предноста на МЗТ изнесува 6 поени. 54:48. Нов напад на кошаркарите на работнички. Четврта лична грешка на Стефанов. Davidkov. И уште една слушка на Davidkov. Втора тројка на Davidkov, 54:51. Петровски. Прекршок во напад. Петровски. И по моја евиденција тоа треба да биде пета лична грешка.
Da, Petrovski mora da je napušti igrata. Jedan od najdobrite vo ekipata na MZT, Petrovski so petrični greški. Prednost od 3 poeni v ovoj moment sa košarkarite na MZT. Posle ukažena pomoć, do salata se vrati povredeni od igrač na Rabotnički, Slobodan Kanjevac. Во второто полувреме протекна 4,5 минути од играта. Водството од 14 поени, кошаркарите на Работнички го намалија на само 3 поени. И сега спрема играта која ја покажува. Работнички е на пат да направи престот во овој резултат. Излегувањето на Петровски поради пет лични грешки и сигурно ќе биде голем хендикеп. А во овој момент кошаркарите на Работнички постигна уште еден поен 55-53. Нов напад на Работнички, Давидков, лична грешка на Медич. Лична грешка на Милан Медич, тоа е трета лична грешка. Во првото полувреме сите дуели под својот кош, сите високи скокови. Медич успешно ги доби, а во второто полувреме Работнички прави престрт и во играта и во резултатот. И кошаркарите на Работнички во овие нешто повеќе од 5 минути во играта од второто полувреме ги покажаа своите квалитети. Сега е Давидков во ситуација да го израмни резултатот. 54-54. И води Работнички. До сега Работнички постигна во овие 5 минути и 20 секунди од играта во второто полувреме 21 кош, а кошаркарите на МЗТ само 6. Погрешно водење, тоа беше Стефанов. И топката им припаѓа на кошаркарите на Работнички. 55-54. Голем резултатски престап. Давидков. Лична грешка. Направи Душан Коцевски. 14 минути и 16 секунди до крајот на оваа средба. Андревски. Убава комбинација со Јаневски. Легувањето кош, таму се најде и Медич. Повторно водство на МЗТ, 56-55. И дополнително слободно фрлање за високиот центар на МЗТ Медич. Успешен сега предност од 2 поени за МЗТ. 57-55. Њазев. Мрджен. Медич. Јаневски. Андревски. Сигурен Андревски. 59-55. Води МЗТ.
Davidkov. Do razbiranja među Dušan Bocevski i Pero Blaševski. Napad na košarkarite na MZT. Janevski, pred njega Davidkov. Medić. Не така сигурен за второто, како што беше во првото полувреме. Брза контратака на Давидков. Кошот не важи. Останува 59 спрема 55. Води МЦТ. А на линијата за слободни фрлања Давидков. Andrevski. Mrđan. 61 na 57. Prvi poen na Marko Mrđan. Ovo ekipa na MCT. Ovo igra je ušte jedan mlad igrač. Mirza Kurković, koji ima sa 15 godini. Gledate, to je nešto brosak sa broj 15. Nežević. Andrevski. Nežević. Brz kontranapad na Vatnicu. Đorđe Vojinović. 61 na 61. Svega lična greška napravi Knjazev. Da će vidjet... Da će vidjet opkata za košarkarite na MZT. Rezultat od 61 na 61. 11 minuti i 30 sekundi do kraja nova sredba. Medić. Davidkov. Uspešan Davidkov. 63-61. Vodi Rabotnički. Kurković. Knežević. Siguran Knežević. Treta trojka na Knežević. 61-63. Vodi MZT. Vojinović. Bocevski. Dušan Bocevski. 65-64. Svega vodi Rabotnički. Andrevski. Napad na MZT. Vojinović,
započetavanje i traje 67:64. Polovina na skoro poluvreme. Ušte 10 minuti do kraja od nova sredba među Gogol Rabotnički i MZT Hepos. Сега одигра во игра тамо през Јовановски. Играта ја напушти Блажевски. Боцевски, Князев. Убав продор на младиот Князев. 69:64. Vodstvo na Gogol Rabotnički. Prednost od 5 poena za ekipata na Rabotnički. Slobodno frljanje za Knežević. Medic, 66 poeni za MZT, 69 za Rabotnički, prednost od 3 poeni za Rabotnički. Davidkov, Bocevski, uspešan Bocevski, Košak važi i dopolnitelno slobodno streljanje. 71:66. Jedno slobodno streljanje za Dušan Bocevski. Davidkov, borba sa Knežević, mrtva topka. I to će biti sudijsko potvrđivanje. Ušte 9 minuta i 9 sekundi do kraja, 71:66. Tiskokat Knežević i Davidkov. Knežević uspeva da je dofati topkata, da je dofati da osvojite svoji igrači. Stefanov. Medić. To pogodi samo obračak. I brz kontranapad na Rabotnički. Jovanovski, Njazev, Davidkov, bravurozno, ubava atrakcija na Davidkov, 73:66. Knežević, u ovaj napad ne uspeva da je kontrolirao točkata, košarkarite na MZT. Medić. Andrevski. Siguran Andrevski. Prva trojka na Andrevski. A četvrta, peta vo ekipata na MZT. 73:69. 8 minuti i 7 sekundi do kraja. Vodstvo na Rabotnički. Uspešan Jovanovski. 75:69. Stefanov, brza, ubavo završena akcija, Stefanov i Andrevski, 75:71. Davidkov, Kurković, Andrevski,
Nežević, Bocevski, Knjazev, Jovanovski. Сега на паркетот е младата постава на работнички, освен најдобриот македонски кошаркар Давидков, кој ги предводи овие млади играчи. Тука се Јовановски, Душан Боцевски, Князев, Воиновиќ. Слободни фрлања за Давидков. 75 спрема 71, 7 минути и 15 секунди до крајот. Сигурен Давидков, 76 спрема 71. Останува 76 спрема 71. Стефанов. Андревски. Сега од игра излегоа Давидков и Князев. Во игра се вратија Блажевски и Петрушев. Слободни фрлања за Дарко Кнежевиќ. Седумдесет и шест спрема седумдесет и три. Водство на работници. Петрушев, пред него Стефанов. Воиновиќ. Петрушев. Само за топката се бореше Блажевски, топката им припаде на кошаркарите на МЗТ. Седумдесет и шест, седумдесет и три. 6 минути и 30 секунди до крајот. Врбица Стефанов. На плеймейкерот на МЗТ излезе плеймейкерот на работнички Петрушев. И после таа одземена топка, успешно изведен контранапад, работнички го зголеми своето водство. 78 спрема 73. Ова средба добро ја водат Блаже Поповски и Маријан Лицевски, двајцата од Скопје. Воиновиќ. Блажевски. Таму се бореше под кошот со Мрджен. Судиите покажаа дека тоа беше лична грешка за Медич на линијата за слободно фрлање Блажевски, 78 спрема 73. Водство на работнички, уште 5 минути и 52 секунди до крајот. Нежевиќ. Лична грешка на Дејан Јовановски.
Slobodni Frlanja za Knežević. Knežević do svega postigne i tri trojki. Svega uspješen, 78-74. Košarkarite na MZT. Sve ušte ja držat rezultatskata neizvesnost. Vo prvo to poluvreme igra odlično. Go završija vo svoja korist po prednosti 14 pojini. Sve po 38-34. Но уште во почетокот на второто полувреме работнички најави голем пресврт. Тоа и го направи. И сега работнички води со 78-75. На линијата за слободни фрлања Петрушев. 79-75. Останува 79-75, напад на МЗТ. Нежевич, Куртович, Андревски, Мрджен. Младиот Мрджен, висок 205 сантиметри. Го намали водството на работнички 79-77. Петрушев. Се обиде Јовановски, не успеа да постигне три поени. И таму за топката се боре Андревски и Душан Боцевски. Судијата Поповски покажа дека тоа беше фаул на Боцевски и слободни фрлања за МЗТ. Треба да се каже дека е прекрасна спортска атмосфера во салата во градскиот парк. Гледачите спортски навива секој за својата екипа, но е заедно да ги поздрават успешните потези. Една вкупна оценка дека е ово одлична кошаркарска представа. Давидков 81-77. Реков уште на почетокот на овој пренос дека ова средба која резултатски ништо не одлучува, ништо не одлучува во редоследот на табелата, бидејќи се е јасно, и работнички и МЗТ ги обезбедија првите две позиции со кои стартуваат во плей-офот, односно во разигрувањето за титула, но смета дека е ова голема спортска обврска со една убава, врвна кошаркарска игра да се одолжат на љубителите на кошарката и на своите навивачи. 83-77, 4 минути и 10 секунди до крајот на оваа средба. Во првото полувреме подобар МЗТ, во второто работнички ја покажа својата снага и конечно најдобрата македонска кошаркарска екипа има и најголеми шанси и во плей-офот се да заврши по своите желби. Еве видите, 83-77, 4 минути и 10 секунди до краја. Андревски. Убава акција, Војновиќ Блажевски, но сепак не беше завршена со кош. Контранапад на МЗТ. Кнежевиќ се обиде за тројка, не успеа. Блажевски, Петрушев и сигурен Петрушев. 85-77.
Три и пол минути до крајот на седмата. Води Работнички. Андревски. Кнежевич. Боцевски беше поуспешен од Симич, но и овој напад до кошаркарите на Работничко, овој контранапад не успеа да го завршат. Останува 85-77, но гледачите задоволни, бидејќи се игра борбено, се игра спортски, се игра квалитетно. Средба со резултатски пресврти, со пресврти во играта. Кнежевич. И сигурен Кнежевич. 85-79. Петрушев. Соло акција, соло пробив. И кога се очекуваше сигурен кош, Петрушев не успеа во тоа. И сега топката им припаде на кошаркарите на МДТ. Слободни фрлања поради ритна грешка во нападот. Слободни фрлања за Кнежевич. 85-79. Повторно сигурен Кнежевич, 85-81. Точно уште 2,5 минути до крајот на средбата годел Работнички МЦТ. Предност 4 поени за Работнички. Петрушев, Блажевски, Давидков. Убаво изведена акција, тоа може да го направи само вистински кошаркарски мајстор, како што е Давидков. Сега успешно возвратија кошаркарите на МЗТ, Кнежевич и Тони Симич, највисокиот кошаркар овде во салата. Тони Симич е голема перспектива, не само на МЗТ, туку и на македонската кошарка, тој има 16 години. Висок 208 сантиметри. Петрушев. Сакаше да постигне тројка, не успеа во тоа. Брз контранапад на МЗТ. Андревски, превисока топка. Добро мислеше Кнежевич, но превисока топка. Андревски не успеа да ја дофати. Останува 87-83. 1 минута и 24 секунди до крајот. Давидков. Давидков. Кнежевич. Се бара позиција за тројка, но Кнежевич не е во таа ситуација. Не успеа ни Куртович да поправи оно што не го искористи Кнежевич. Воиновиќ и сега кошаркарите на Работнички немаат причина да одиграат брз напад. Сега одат на долг напад, уште 30 секунди. 87-83. И убаво откривна позиција Воиновиќ. 89-83. Победа на кошаркарите на Работнички. Сега влегување под рекетите под кошот. Тоа беше Андревски. 89-85. Уште 14 секунди до крајот. Во првото полувреме, високиот центар Медиќ во МЗТ, кој водеше борба под својот кош и под кошот на Работнички, кој беше многу успешен, поради пет лични грешки мораше да ја напушти играта во второто полувреме и во овие одлучни моменти тоа беше хендикеп, но хендикеп и во екипата на Работнички, бидејќи повредениот Кањевац, високиот центар, поради повреда мораше да ја напушти играта,
drugiot centar Vukadinović поради pet lični greški. I jedna interesna sredba koja obiluvaše se sve ono što je čini košarkata da bide interesna, da bide kvalitetna. A u второто полувреме Работнички го покажа својот вистински квалитет. Покажа дека е најдобра кошаркарска екипа во Македонија. Направи голем резултатски пресврт, иако во првото полувреме МЗТ водеше со 48 спрема 34, со тој резултат се отиде и на одмор, а во овие моменти, 10 секунди пред крај, 89 спрема 85 за Работнички. Сега од слободно фрлање Давидков не успеа да го погоди кошот. Кнежевич, топката излета од обрачот, контранапад и крај на оваа средба. Победа на Годог Работнички, 89 спрема 85, заслужена победа во една квалитетна, интересна игра, која ништо не одлучуваше за редоследот на табелата. Работнички го заврши овој дел на првото место. Вечерва во Битола се игра уште една средба, Младост Металец Алумина, која почна во 18 часот. И доколку Младост Металец ја добие оваа средба, ќе ја претекне Македонија на шестата позиција, но ќе видиме како ќе се заврши и тој дуел тамо. Во секој случај, сега предстојуваат оние борби во плейофот, кога ќе се одлучува за првакот на Македонија. Слободни фрлања Петрушевски успеа сега резултатот, конечниот резултат да го постави 90 спрема 85. 90 спрема 85, победа на кошаркарите на Работнички. Пријатно почитување гледачите.